ВМРО-ДПМНЕ сметаат дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Левица коалицираат во блокада на изборниот закон, бидејќи се исплашени од нискиот рејтинг, кој кај двете партии го вклучил алармот, констатираат од партијата. Социјалдемократскиот сојуз и Левица здружено ќе го блокираат изборниот законик, оној кој со месеци го договараа. Истиот закон во кој ВМРО-ДПМНЕ прифати сѐ што тие предложија. Единствено нешто што побаравме е по електронски пат нашата дијаспора да може да гласа уште на следните претседателски избори. Прво го прифатија ова наше барање, а денес истите го блокираат. Венко Филипче и Димитар Апасиев со блокада на овој закон сакаат директно да ѝ нанесат штета на Македонија во делот на исполнување на реформите од реформската агенда, но и во повлекувањето на средства од Планот за раст. Од друга страна, социјалдемократите денеска се осврнаа на владината реконструкција, за која рекоа дека е замена на Курто со Мурто. По две години владеење, владата на Христијан Мицкоски не испорача ниту економски резултати, ниту повисок животен стандард, ниту правда, ништо. Ниту едно изборно ветување не е исполнето. Економијата е во сериозна криза, буџетскиот дефицит е речиси целосно потрошен за само шест месеци. Нема пари ниту за пензии, јавниот долг е зголемен за над 2,5 милијарди евра, а премиерот како решение за иселување на младите најавува увоз на економски работници. Стои во соопштението на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.